Општината Зрновци и компанијата Екопак Хит од Кочани во декември минатата година постигнаа заеднички договор за преотстапување и рестартирање на фабриката за селектирање на отпадот, која се наоѓа на излезот од Зрновци кон селото Мородвис. Фабриката е градена пред десетина години за потребите на трите населени места од општината Зрновци, но и покрај пробното производство од неколку месеци, истата не беше ставена во функција. Фабриката која ја градеше општината ја отстапивме на компанијата Екопак Хит од Кочани, со која имаме одлична соработка. Екопак Хит се обврза да ја стави во функција и да го преработува отпадот од населените места во општината. Со ова, овој капацитет, кој десетина години стои надвор од употреба, конечно ќе биде рестартиран, ни изјави Блаже Станков, градоначалник на општина Зрновци. Станков истакнува дека од компанијата Екопак Хит општината добила садови за селектирање на отпадот, канти за истиот и опрема за вработените од комуналното јавно претпријатие Водна кула од Зрновци. Изминативе два месеци, вели Станков, нашите вработени од комуналното претпријатие вршеа селектирање на отпадот кој е веќе подготвен за пробно селектирање во фабриката. Компанијата Екопак Хит на општината и донираше четири контејнери за селекција на хартија и пластика, со што оваа општина целосно е покриена со садови за собирање на отпадот. Како што ни информира Билјана Митева од компанијата Екопак Хит од Кочани, тие моментно работат на оспособување на пресата за селектирање на отпадот и за десетина дена истата ќе ја стават во функција. Со овие активности, општина Зрновци ќе биде првата општина во источниот регион која ќе го реши проблемот со селектирањето и преработката.